inside is a human being. We are those people. We are the jaded. We are the naive. We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories. Ова е само еден дел од новата видеоигра Battlefield 1, која што на 21. октомври годинава официјално излезе на Xbox, PlayStation 4 и компјутер. Приказната на Battlefield 1, која е покотница во прво лице, е сместена во Првата светска војна, периодот од 1914 до 1918 година. Покрај добрата графика, фановите се воодушевени и од изборот на музиката за играта. Истата предизвикува воодушевување кај критиката и фановите. Сепак, не е само добрата игра она што го привлекува вниманието на играчите, туку постојат повеќе елементи. Еден од поважните е изборот на музика, односно саундтракот на видеоиграта. Така, на еден форум за игри се разви дебата дали македонската Зајди Зајди е вклучена како музичка подлога во Battlefield 1. На YouTube се појави и верзијата која наводно се појавува во играта. Според информациите од корисниците на форумот, во видеоиграта е вклучена верзија на Зајди Зајди, отпеана од страна на Ива Давидова, бугарска пејачка на народна музика. Инаку се разбира станува збор за една од најпознатите македонски народни песни, која најмногу се памети по изведбата на легендарниот Александар Сариевски. Во Battlefield 1, Зајди Зајди е употребена во две поглавија од играта. Зајди, зајди, јасно сонце, ја напиша прочуениот Александар Сариевски, но песната во изминативе 20 години стана исклучително популярна на целиот Балкан, а и пошироко. Паречи се и да нема пејач кој не ја пееше оваа позната песна. Една од најпознатите спектакуларни препеви е она на нашиот Тоше Проески.